Останете здрави во свет што боледува е насловот нова наше предавање. Болеста, почитувани гледачи, не само што го исцрпува телото, туку го уништува и нашиот ум. Кога сме болни, многу е полесно да бидеме обесхрабрени, па дури и депресивни. Дали некоја сте биле болни една седмица? Како сте се чувствувале на крајот од седмицата? Што ако болеста трае две седмици? Пациентите, заболени од пандемијата COVID-19, зборуваат за огромни физички симптоми, вклучително и висока температура, проследена со треска, интензивни болки во мускулите, постојана кашлица, отежнато дишење, болки во грлото, силни главоболки и секако замор. Една жртва еве што изјавила: «Се чувствував како да се давам». Друга додава: «Ноките беа ужасни. Температурата се зголемуваше. Моето тело гореше, потоа наеднаш се тресеше од студ. Но најлошо од се бев крајно осамена во изолација». Една од главните последици на ова пандемија е дека вирусот е толку заразен за луѓето што често мора да се справуваат сами со својата болест. Нивните најблиски не може да им пружат потребна нега, не може да ги посетат. За жал, некои луѓе почина во самените болнички соби, одвоени од своите семејства, од своите пријатели, од своите најблиски. Многу е тешко да се поднесува и да се трпи коронавирусот. Таа опака болест во напредната фаза цели две седмици, но како што сме болни 12 години, замислете да боледуваме од некоја болест повеќе од 12 години. Како би било да живееме во постојана болка, да ве сметат за отпадник, а да бидете отфрлени и одвоени од вашето семејство од година во година? Во Евангелието според Марко, почитувани гледачи, тој известува за еден настан поврзан со една жена која страдала од својата болест не една недела, не еден месец, долги 12 години. Еве го текстот. Една жена што страдаше од крварење 12 години, Марко 5 глава 25 стих. Мачена од болест која незиниот живот го претворила во затвор, тоа било нешто страшно. Таа постојано крварела, незината облека била сета извалкана. Откривајќи ја бедата во која се наогела, Марко тоа го кажува. Била уморна, истрошена, исцрпена, повеќе не можела да ужива во преградките на своите најблиски. Таа веќе не можела да гушне дете или да држи некого од своето најблиско обкружување. Била крајно безхрабрена, депресивна и отчајна. Сакала да биде здрава, копнеела за исцелување, насекаде барала лек, но ништо не ѝ помогнало. Евангелието според Марко, почитувани гледачи, ја продолжува ова приказна со овие зборови. И претрпела многу од мнозина лекари. Потрошила се, сите своји пари ги потрошила. Токму тие што требало да ѝ помогнат и нанеле по голема штета. И претрпела многу од мнозина лекари и си го потрошила целиот свој имот, а од тоа немаше никаква полза, туку и стана уште полошо. Лековите што ги нуделе, само уште повеќе ја повредувале. Ја потрошила својата тешко заработена заштеда на нивното надрелекарство. Таа не само што била отчајна, туку и крајно безнадежна. Не била само обесхрабрена, туку и целосно потиштена. Темнина ја исполнила низината напатена душа. Потрошила пари на така наречените лекари за да ѝ биде уште полошо во животот. Потоа го запознала големиот лекар Исуса Христа. Текстот вели дека голема толпа на луѓе оделе со Исуса. Одел полека Исус по тесната карпеста патека, а толпата луѓе се туркале од двете страни на патот. Кутрата жена се едноставно прашувала дали воопшто може таа да дојде да се доближи до Исуса, за да го замоли да ја исцели. Тој исцелил многу други луѓе, дали и неа ќе излечи. Евангелието по Марко го открива низиниот очај со овие зборови: «Ако се допрем само и до неговата облека, ќе се спасам». 28 стих во истата глава.
Евангелието според Марко, односно според Лука, исто така го бележи овој настан уште подетално. Евангелистот Лука бил лекар и ни открива кои неверојатни детали во неговото евангелие, какви мисли имала самата жена. А ниједен не можеше да ја излечи. Зборот излечи, што се користи во овој библиски пасос, има свој корен во зборот терапија. Немало терапија за неа. Напрезен бил секој неизин обид. Исус бил неизината последна надеж за помош. Ако не може тој да ја помогне, таа е осудена на живот со постојана болка и неизлечива болест. Читајте го Евангелието според Лука, читајте го тој настан, почитувани гледачи. Таа почнала, вели текстот, да се пробива низ толпата, верувајќи дека ќе биде исцелена ако само го допре работ на Христовата облека. Таа барала нешто што ќе ќе помогне да се исцели. Таа тргнала по лек и потрошила се што имала за да најде некој магичен лек. Низиниот одговор е типичен за многу луѓе денес, кога се соочени со некои тешки болести. Тие очајно сакаат да најдат нешто, што било само да се исцели. Било што, само да најдат лек. Секој пациент сака нешто што би ја излечило неговата болест, нешто што ќе му донесе олеснување. Очајно сакала лек, било да е тоа апче или некој друг вид лек, за да го реши проблемот. Модерната медицина се фокусира на диагностицирање и лекување на болестите, но Исус се фокусира на нешто повеќе, многу повеќе, почитувани пријатели. На крајот, вели текстот, таа успеала да се доближе, да се пробие меѓу двајца луѓе кои се тискале околу Исуса и накратко го допрела самиот раб на неговата наметка. Во тој допир е насочена целата нејзина вера во нејзиниот живот. Господ ја знае разликата меѓу допирот со вера и туркањето на мноштвото. Во нејзиното тело влегла исцелителна сила. Болеста ја снемало. Таа била чудесно излечена. Тогаш Исус и упатил извонредна изјава на оваа жена. Еве што кажал Исус: «Керко, твојата вера те спаси. Оди си со мир». Таа не е едноставно отфрлена жена. Таа едноставно со вера се излечила, почитувани гледачи. Таа е Божјо дете. Исус ја нарекува своја керка. Тој ја охрабрува со зборовите: «Твојата вера те спаси, керко». Зборот «спаси» во ова смисла е употребен повеќе од 100 пати во Новиот Завет. Исус ја прогласувава жена повторно дека е здрава. Низината вера се фатила за реалноста на неговото божество. Во својата љубов, тој ја открил својата милост на ова очајна, безнадежна жена и ја исцелил. Таа била физички, психички, емоционално и духовно здрава. Тоа е дело на Исус, почитувани гледачи. Исус се грижи и за нашето целосно здравје, затоа што сака и грижи се за нас и за сите наши потреби. Тој сака да го живееме животот во сета негова полнота, во овој свет на болести, страдања и смрт. Преку Евангелието, Исус сака да ја обнови сликата на човештвото за него. Обновата вклучува физичко, ментално, емоционално и духовно исцелување. Во Евангелието според Јован, во 10-та глава, во 10-тиот стих, Исус го открива својот план за секој од нас. Еве што пишува: «Крадецот доаѓа само да украде, да убие и да погуби. Јас дојдов за да имаат живот и да го имаат во изобилие». Гјаволот сака да го уништи нашето здравје, а Исус сака да го обнови. Гјаволот сака да не обесхрабри, а Исус сака да не охрабри. Гјаволот сака да не собори, Исус сака да не подигне. Гјаволот сака да бидеме болни постојано, Исус сака да бидеме здрави секогаш. Исус е заинтересиран за целокупното битие. Тој сака да бидеме физички здрави секако и ментално будни, емотивно стабилни
и духовно силни. Ова е особено точно во светлината на неговото скорешно враќање. Овој свет се соочува, почитувани пријатели, со огромна криза. Во Евангелието според Матеја во 24-та глава и во Евангелието според Лука 21-та глава, Исус лично зборува за катастрофалните услови на земјата пред неговото враќање. Овие настани ке навалат на светот како огромно изненадување за оние кои не се подготвени. Апостол Павле ја истакнал потребата за целосно здравје во светлината на вечноста со следните зборови. А сам Бог на мирот да ве освети наполно во се и целиот ваш дух и душата и телото да се запазат без порок за доаѓањето на нашиот Господ Исус Христос. Прва посланица до Солунјаните, 5 глава, 23 стих. Зборот дух оде се однесува на став или чувства. Понекогаш и денес можеме да кажеме таа има благ дух или тој има избувлив дух. Зашто зборуваме овде, почитувани пријатели? За став или за емотивниот дел на една личност? Зборот дух во овој пасу зборува за духовната природа. Тоа е дело од нашето битие или дел од нашето битие кој е тежнее кон Бога и вечноста. Телото во овој пасус е очигледно нашата физичка природа. Исус се труди секој дел од нашата природа да биде посветен или свет преку силата на Светиот Дух. Апостол Павле ја потврдува оваа мисла во своето послание до Римјаните кога вели: «Браќа, во името на Божето милосрдие ве молам, подајте ги телата ваши во жива жртва, света и благоугодна на Бога, како ваша духовна богослужба. Не сообразувајте се со овој свет, туку преобразете се со возобнување на вашиот ум, за да можете да испитувате и сознавате што е волјата Божја, што е добро и благоугодно и совршено». Римјаните 12 глава, 1 и 2 стих. Дали забележувате, почитувани пријатели, дека апостолот ја нагласува целата личност? Тој зборува за нашето богослужение, за нашето тело, за нашиот ум. Грижата за нашето тело е дело на интелигентно богослужение. Конечно, нашиот создател не создал со начинот на кој се грижиме за нашето тело. Ние го прославуваме токму Бога преку нашето тело. При создавањето Бог ги обкружил Адам и Ева со сите елементи неопходни за најдобро здравје. Жубореле реки и бистри потоци кои им обезбедувале чиста вода. Имале овоше, јаткасти плодови, житарици и некои видови зеленчук растеле во изобилство. Природната храна дадена од Бога била полна со цели хранливи состојки, односно материи. Кога нашите први родители вежбале под топлите зраци на сонцето, дишејки свеж и чист воздух, ниното тело останало здраво, како тогаш кога биле за прв пат создадени. Вечерите носеле свежина, а секој ден бил проткаен со неговата љубов и грижа. Во седмиот ден, саботата, тие влегувале во подлабока заедница, во подлабоко искуство на довреба со тоа што му служили на својот создател во посебен ден што го посветил, односно го одвоил за служба. Нашите први родители живеа во свет без стрес, потешкоти и болести. Мирот и среќата чекореле по земјата заедно. Нивните срце биле исполнети со љубов кон Бога секако и еден кон друг. Божета намера е да ги откриеме демските начела што ќе го водат нашиот живот денеска. Создавањето не било само едноставно Божјо дело пред повеќе илјада години. Тоа бил модел за нас како да живееме и ние денеска, почитувани пријатели. Бог не е заинтересиран само за нашето духовно здравје. Тој е заинтересиран и за нашето физичко и емоционално здравје. Постои тесна врска меѓу физичкото и духовното здравје. Апостол Јован тоа го сумирал со следниве зборови: «Возлюбен,
се молам да бидеш здрав и во се да ти биде добро, како што е и добро на душата твоја. Трето послание до Јована, прва глава, втори стих. Науката, драги гледачи, потврдува дека ние сме целокупни човечки суштества. Во последните 25 години, интересот за концептот на целокупна грижа за човековото здравје е зголемен. Светската здравствена организација, која во 1948 година го дефинирала здравјето како состојба на целосна физичка, ментална и социјална благосостојба, сега ја препознава потребата од четвртата компонента, а тоа е духовноста како важен здравствен фактор. Од 2010 година спроведени се над 2000 истражувања за влијанието на религијата врз здравјето на луѓето. Зголеменото мнозинство научни докази ја потврдуваат точноста на библиското учење за здравјето. Дегенеративни болести, кои се резултат на погрешни животни навики, рапидно се зголемуваат. Срцевите заболувања, мозочните удари и карциномите се наоѓаат на врвот на листата смртоносни болести, кои предвреме ги скусуваат човечките животи. Што велат повеќето од овие научни студии за здравјето? Како што ни упатува истражувањето, еве кои се тие податоци, односно извештаи. Еве три посебни области каде што верата може драматично да му помогне на нашето здравје. Број 1. Верата ги води луѓето кон подобри здравствени извори. Религиозните луѓе, кои се длабоко поврзани со Бога, го избегнуваат пушењето. Тие не конзумираат алкохол или штетни дроги. Тие повеќе вежбаат, се хранат поздраво и внимаваат на одморот. Кога луѓето веруваат дека Бог ги создал и дека нивното тело е храм на неговиот дух, и нивните здравствени навики се попозитивни, таквите луѓе, тие едноставно се водени од зборовите на апостол Павле, кој вели: и така било да јадете, или да пиете, или нешто друго да правите, сето тоа правете го за слава Божја. 1 Коринтијаните 10 глава 31 стих. Луѓето што веруваат во Бога стануваат посвесни за своето здравје и избираат да живеат поздраво. Може би се прашувате кои се некои од овие здравствени избори и како можете да го подобрите вашето здравје. Универзитетот Харвард неодамна спроведе голема студија за тоа кои здравствени навики може да им помогнат на луѓето за да живеат подолго. Еве, ќе ви прочитам, почитувани пријатели, ќе ви пренесам што тие откриле. Ако се придружувате до 5 здравствени навики, можете да го едноставно да додадете 10 години на вашиот живот. Еве едноставни навики кои може да го зголемат и вашиот животен век. Прво, здрава храна. Второ, редовно вежбање. Трето, одржување на здрава телесна тежина. Четврто, воздржување од алкохол и пушење. Ако се придржувате до овие навики во вашиот живот, едноставно ќе си зголемите уште 10 години ќе си додадете на вашиот животен век. Според ова студија, односно според новата студија од Школата за јавно здравје Харвард, едноставно тие тоа го насочуваат. Ова една друга студија која траела речиси 30 години, истражувачите откриле дека американците кои ги следат овие правила имаат 82% помали шанси да умрат од срцеви болести или заболувања, а 65% помали шанси да умрат од рак, отколку оние кои не се придржуваат до здравите навики. Да ги погледнеме сега подетално овие градители на нашето здравје. Не се тешки, можеме сите да ги спроведеме во нашиот живот. Еден од клучните проблеми за коронавирусот и сите други болести е зајакнување на нашиот имунолошки систем. Имунолошкиот систем е
kompleksna mreža na kletki i proteini koji go branat našto telo od infekciji i bolesti. Ako izgradite silen imunološki sistem, ne samo što go namaluvate riziko da se razbolite, tuku i ako se razbolite, simptomite će bidat mnogo pomali, a bolesta će traje mnogo, mnogo pokratko. Nema garancije deka neko od nas nema da se razboli. Sve može da se razbolime. Sve pak postojat načini da se zaštitime i da go izgradime naš imunitet. Prvo, jadete zdravo. Što znači to jadete zdravo? Ishranata je ključna kaj sekoja bolest, kako prevencije i kako pomožvo lekovanje tom. Naprimjer, ovošeto i zelenčekot, kako i integralni žitarki, go namaluvat, vuspalinijeto i azeknuvat funkcijata na krvnite sadovi. Rastitelnata hrana je polna so zdravi, zaštitni fitohemikali koji gi neutralizirat tije stresovi koji se slučuvat vo našo cekovitni život od infekciji i druge bolesti vo telo to. Tije gi namaluvat jednostavno tije vospalitelni procesi i go podobruvat zdravjeto na krvnite sadovi za da go obezbedat potrebniot protok na krvta. Životinskite proteini sodržat vospalitelni substanci koji go uništuvat našot imunološki sistem na teloto. I zato, počitovani gledači, rastitelnata hrana, ključovajki gi gravot, mešunkite, салатите, зеленчукот и овошето се како градежни блокови кои произведуваат субстанции кои им помагаат на крвните садови својата работа да ја извршуваат најдобро. Затоа, овие работи кои ги препорачуваме да ги користиме во нашата исхрана. Исто така, можеме да препорачаме и други работи, например, боите на виножитото во вашата чинија, за да бидете сигурни дека ги имате сите заштитни хранливи материи во вашата исхрана, како превенција и како замена за лекови доколку се разболите. Се разбира, избегнувајте го шекерот е задолжително, бидејќи белиот шекер ја намалува работата на белите крвни зрнца, кои пак се неопходни во работата против тугите тела во нашето тело. Второ, пијте многу вода. Водата го штити телото од дехридација, доведувајќи ја енергијата во секоја клетка за да може да се бори во најдобрата форма. Според тоа, водата е најважниот елемент за подобрување на имунолошкиот систем. Затоа пијте многу вода. Колку може би ќе се запрашате? Најмногу 8 чаши дневно. Друг начин да провериме дали земаме доволно вода е да имаме барем едно целосно, прозирно мокрење дневно. Погрижите се да пиете вода до 18 часов за да не ви се прекинува сонот. 3. Дишувајте доволно свеж воздух и едноставно вежбајте. Вежбањето е подеднакво важно. Ви препорачуваме да вежбате надвор секогаш кога сте во можност. Луѓето кои одат брзо најмалку 5 пати седмично по минимум 30 минути дневно имаат подобро здравје и живеат подолго од оние кои не вежбат и кои не одат во природа. Вежбањето е суштинска помош за превенција од болестите. Секој ден излезете на свеж воздух, дишете длабоко и одете со крената глава и благо повлечени раменици наназад. Ако живеете во град, обидете се да шетате во парк, каде што има зеленило и дравја. Најздраво е да се вдишува, нездраво е секако да се вдишува загаден воздух од издувните цевки на автомобилите во прометните и загадени улици на нашите преполни градови. Затоа убаво да одиме во природа. Дрвјата и растенијата имаат живототворни својства кои ќе го изградат нашето здравје. Дишувајте длабоко кога сте во шума, во природа. Тоа е убава средина и излегувајте на сонце. Сончевата енергија е природен извор на витаминот D. Кога умерено ја абсорбираме сончевата светлина, можеме да го зајакнеме нашиот имунитет со зајакнување на витаминот D. Ова може да се постигне
со 15 минути сончање секој ден. Четврто, одмарете се доволно. Еден од принципите што Бог ни ги дал за подобро здравје е одморот. Кога сме болни, нашето тело најбрзо закрепнува кога одмараме. Дури кога мислиме дека сме закрепнали од некоја болест, подобро е да бидеме внимателни и да си дадеме уште неколку дена на одмор. Ова е посебно важно, почитувани гледачи, во случај со коронавирусот, бидејќи не знаеме точно кога целосно телото ќе закрепне. Генетскиот материјал од вирусот може да остане во нозрите до 4 недели. Одморот е важен дел од секој добар здравствен план. Затоа земете си време за одмор. Сушно затоа Бог ни го дал и седмиот ден, саботата, како ден за одмор од животните стресови. Пето, избегнувајте тутун, алкохол, штетни дроги и субстанци кои предизвикуваат зависност. Пушењето цигари предизвикува смрт, која може најлесно да се спречи во овој свет. Причината од пушењето е за стотици илјади смртни случаи секоја година. Тоа е најголемата ризична причина за срцеви заболувања, рак на белите дробови, диабетис тип 2 и многу други болести. Го слабе нашиот имунолошки систем, предизвикува заболувања на непцата, го зголемува ризикот од неплодност и предизвикува згорчување на крвта. Алкохолот е најголемата причина за прерана смрт, значи предизвикува некои видови на рак, срцеви заболувања и оштетување на црниот дроб, исто како и тутунот. Тој исто предизвикува зависност. Прекомерната тежина, односно прекомерното конзумирање на алкохол, доведува до депресија, многу ненамерни повреди, вклучително и сообраќајни несреќи. Заклучоците од една неодамнешна британска студија, објавена во добро познатото медицинско списание Lancet, со многу јасни извештаи се запишени и кажува, вели дека алкохолот е огромен здравствен проблем. Главниот лекар на Обединетото кралество открил дека не постои безбедно ниво на конзумирање на алкохол. Еден голем проблем со алкохолот е тоа што влие на фронталниот лобус, каде што е центарот на совеста, разумот и мислењето. Тоа влие на нашиот процес на донесување на одлуки. И затоа Светиот Дух, знаеме дека комуницира преку нашиот фронтален лобус и не наведува да донесуваме позитивни животни одлуки, целосно да го разбереме Божето Слово и поцелосно да ја согледаме неговата вистина. Алкохолот, почитувани, го спречува овој процес и на овој начин ние сме помалку чувствителни на Божета откриена волја. Иако може би нема да можеме да избегнеме да бидеме болни, можеме да го оставиме нашиот имунолошки систем во најдобра позиција да се бори против болестите. Можеме да го зајакнеме нашиот имунолошки систем во борбата против болестите. Верата ги води луѓето кон поголем оптимизам. И затоа верата е потребна во нашиот христијански живот. Позитивниот став ни помага да го намала стресот и високиот крвен притисок. Таквите луѓе се порасположени кои имаат вера во Господа. Медицинскиот билтен на Универзитетот во Рочестер известува: ја проучувавме идејата дека оптимизмот води до подобро здравје. Истражувачите ги разгледа резултатите од 80 студии за да ја најдат заедничката нишка, односно да донесат заеднички заклучок. Тие открија дека оптимизмот има извонредно влијание врз физичкото здравје. Студијата ја преиспита целокупната долговечност, преживувањето на болеста, здравјето на срцето, имунитетот, исходот од рак, исходот од бременоста, отпорноста на болка и други здравствени теми. На оние кои беа пооптимисти се чинише дека им е подобро и има подобри резултати
од песимистите. Пораката е дека позитивниот став може да го зајакне вашето физичко здравје без разлика што ве мачи. Еве, тоа бил заклучокот од овие стручњаци, почитувани гледачи. Значи, верата ви помага да имате подлабока доверба во Бога. А таа доверба во Бога ве води до многу поголем оптимизам во животот, затоа што знаете дека Бог се грижи за вас и секогаш ви го посакува само најдоброто. Чувството на Божето присуство во нашиот живот е физичко и емоционално исцелување. Верата ги води луѓето во црква. Најголемиот систем на подршка и чувство за заедница што придонесува за подобра, подобра благосостојба. Универзитетот во Калифорнија, Беркли, во 2002 година објави 31-годишно истражување спроведено на повеќе од 6500 луѓе од Аламеда, Калифорнија. Сеофатниот извештај еве што вели. Луѓето кои присуствуваат на религиозни состаноци имаат значително помал ризик од смрт во споредба со оние кои никогаш не присуствуваат на ниедно богослужение. Дури ако ги игнорираме возраста, здравственото однесување и другите фактори се на ризик. Оние кои не одат во црква. Луѓе кои одат во црква имаат до 7 години подолго живеат од оние кои не одат во црква. Открили на Универзитетот во Тексас. Истражувачите открили дека очекуваниот животен век се зголемува како што се зголемува бројот на присуствувањето во црква. Оние кои присуствуваат секоја седмица имаат очекуван животен век од 80 и 90 години. Ова е едноставно намалено на 70 и помалце години за оние кои не присуствуваат ниту еднаш на црковно богослужение или пак одат многу поретко. Еве, тоа се тие заклучуци од ове истражувачи, почитувани гледачи. Значи, убаво е да ги посетуваме службите каде што се луѓето собираат и го прослуват Господа. Божето Слово ја потврдува информацијата од овие студии. Еве што пишува во Евреите 10 глава од 23 до 25 стих. Таму зборува за ова позитивна придобивка од одењето во црква. И да го држиме исповеданието на надежта цврсто, зашто верен е оној кој се заветувал, и да бидеме внимателни еден кон друг, за да се потикнуваме кон љубов и добри дела, да не ги изоставуваме собранијата како што некој имат обичај, туку да се бодриме еден со друг, и тоа во толку повеќе доколку гледате дека се приближуваме до судниот ден. Ајде накратко, почитувани пријатели, да го анализираме овој божествен совет и да го споредиме со истражувањето што го спомнавме пред малку. Нашиот библиски пасус ги охрабрува христијаните да се состануваат заедно и да го прават следново. Пода, да бидеме внимателни еден кон друг. Со други зборови, да се грижиме еден за друг, да се обидеме да ги разбереме животните околности едни со други, да ги разбереме меѓусебните чувства, како што и апостол Павле запишал во посланието до Галатјаните. Тој таму еве што пишува. Носете ги бремињата еден на друг и со тоа ќе го исполните законот Христов. Галатјаните 6 глава, 2 стих. Некој рекол, секој што е завиткан во себе си е всушност многу малку, во многу малку пакување. Значи, секој што е завиткан во себе си е всушност многу мало пакување. И тоа е вистина. Заедницата на верните ни дава мог да се поврзиме со другите и со нивните проблеми да едноставно ги носат полесно. Овој став да имаме разбирање за другите е здрав и за оној што го споделува својот живот со другите, а исто така и за оној кои го добиваат несебишното споделување. Под Б. Да ја потикнеме љубовта, да се мотивираме да едноставно се дружиме
да се воздигнуваме един со друг, заедничкото состанување на богослужење, заедничкото проучување на Божјата реч и заедничката молитва даваат можност да се мотивираме, да се храбриме еден со друг. Под В, да се бодриме еден со друг. Нема ништо подобро од зборовите на охрабрување, да се подигне нечи дух. Црквата пред се треба да биде место на охрабрување и надеж. Како се чувствувате кога некој ќе ви даде комплимент? Тоа ве расположува и ви внесува среќа во вашиот живот. Овие позитивни, здрави мисли се од витално значење за секој од нас. Како да направите позитивни промени, почитувани? Може би се прашувате, како можам да направам позитивни промени во мојот живот? Каде да најдам сила да ги променам добрите, здрави, да ги применам добрите, здравите принципи во практика? Се обидував и порано, но не успеав. Клучот за промените да ја обединиме нашата слаба волја со всемокњата Христова сила. Тука лежи решението, почитувани. Тука е клучот. Може би сме слаби, но тој е силен. Може би сме кревки, но тој е всемокен. Не можеме сами, но со него можеме се. Се започнува со нашиот личен избор. Сите промени започнуваат со избор. Колку повеќе изговараме, колку повеќе наоѓаме изговори, повеќе пречки ќе се подигнат во нашиот живот. Ова мисла е добро илустрирана со извонреден експеримент спроведен од една жена биолог. За време на експериментот таа ја ставила ајкулата во голем резервоар и потоа пуштела неколку мали риби внатре како мамка. Значи, ајкула, голем базен и неколку мали риби внатре како мамка. Според очекувањата, ајкулата брзо запливала, ги нападнала и изела големите риби. Биологот потоа ставил силно парче, прозирен плексиглас во резервоарот, па направила две соби. Потоа ставила ајкулата во една, на една страна, а новите риби мамки од другата. Повторно ајкулата била брзо нападнала, меѓутоа овој пат удрила во плекси гласот и се одбила. Тие биле насигурно внатре со криени. Тој не дозволил да се помести, па продолжила да ја повторува акцијата на секој неколку минути, но безиспошно. Во меѓувреме, рибите мамки пливале неповредени во другиот дел од резервоарот. Конечно, по околу еден час, ајкулата се откажала. Овој експеримент бил направен десетици пати во текот на следните неколку седмици. Секој пат ајкулата била се помалку агресивна и правила неколку обиди да ја нападне рибата, односно да ги нападне рибите кои биле затворени, додека на крајот не се уморила од удирањето во бариерата и едноставно целосно престанала да напаѓа. Биологот потоа ја отстранил бариерата, но ајкулата не напаѓала повеќе. Ја научиле да мисли дека се уште постои бариера меѓу неа и рибите, па рибите без страх пливале како што сакале. Откако ќе доживеете пречки и неуспеси, почитувани гледачи, во вашиот живот, малкумина од нас се откажуваат и престануваат да се обидуваат. Мислиме дека постојано од пречките се тука пред нас. Како е кулата од овој експеримент, веруваме дека бидејќи не успеавме во минатото, постојано ќе бидеме неуспешни. С други зборови, продолжуваме да ја гледаме бариерата во нашиот ум. Иако всушност не постои бариера меѓу тоа каде сме и каде би сакале да бидеме. Кога избираме промена, Христос веднаш ни доаѓа на помош за да го сруши, да ги сруши бариерите и да ни ја даде потребната сила. Изговорите не спречува да ја добиеме неговата сила, неговата мог. Понекогаш сами поставуваме пречки во нашиот ум. Размислуваме за сите причини зошто промената е толку тешка. Не гледаме можност, но Бог е Бог на можностите. Тој е Бог кој може да најде начин кога ние не гледаме ни еден, ниту еден излез. Тој е Бог кога ние сме во тешкоти да ни помогне. Невозможното го претвара во можно. Апостол Павле се молел со ова молитва.
А оној кој според силата што во нас действува, може да изврши изобилно се, која ќе побараме или помислиме. Немо нека е слава во црквата преку Исус Христос во сите родови и за сите векови. Ефесијаните 3 глава 20 и 21 стих. Што може Бог да направи за нас и со нас? Може да направи се, да изврши изобилно се што ќе побараме или помислиме. Може би не разбираме како доаѓа промената, но го знаеме ова. Бог може. Може би не разбираме како тоа може да се случи во нашиот живот, но Бог може почитување да не претвори во нова личност. И затоа, за на крај, сакам да порачам, почитувани пријатели, да не се обесхрабруваме, да бидеме упорни и да се држиме за Божето ветување. Господ, нека ве благослови.